Само сонот е стварност е дефиниција за филмот на Илинденка Петрушева. Македокс неизбежно го врзувам за Илинденка Петрушева. Илинденка ми беше пријателка и сѐ уште ми е пријателка во една духовна филмска сфера. Во одредени периоди имавме и такви фини кафејански средби, разговори и сепак сѐ се вртеше околу филмот. Како нејзин колега, можам само да кажам дека ја сместувам во самиот врв на она што го нарекуваме филмска критика. Дури сметам дека отиде пошироко, во еден вид есеистика, архивистика. Затоа сметам дека нејзиниот придонес воопшто кон културата на филмот во Македонија е многу, многу значаен.